Неделава Битола ќе живее во духот на театарската уметност. Почнувајќи од вечерва па сѐ до сабота ќе бидат одиграни голем број претстави од различни театри од земјава и странство. Неделата посветена на театарот започнува вечерва со почеток во 20 часот со претставата „Буре барут“ од Драмскиот театар од Скопје, а продолжува утре вечер со претставата „Театар љубов моја“ од театарот Јордан Хаџи Константинов Џинот од Велес. Потоа имаме два дена претстави од Кралскиот театар Зетски дом од Цетиње, со кои што започнуваме да правиме една поинтензивна соработка и тие ќе се претстават со претставите, значи, во среда на 5-ти во 20 часот, претставата „До каде што стига погледот“ од еден од најзначајните европски режисери, Арпад Шилинг, кој што пред неколку години на фестивалот во МОТ ја воодушеви публиката со своето читање на претставата „Галеб“ од Чехов. Идниот ден, на 6-ти во четврток, во 20 часот ќе биде претставата „Пеперутка“ на нашиот веќе познат режисер и кај нас, Андраш Урбан, кој што публиката од Битола го памети по претставите „Хамлет машина“ и „Фауст“ од нашиот театар. Тоа се гостувањата, меѓутоа имаме уште две претстави до крајот на неделата. Во петок во 20 часот е „Трагичната љубов на една луда девојка“ и во сабота претставата „Бар Ремарк“. Од Битолскиот народен театар на денешната пресконференција исто така најавија дека деновиве договориле и две меѓународни патувања во Црна Гора и Израел, кои се резултат од успешното реализирано петто издание на Битола Шекспир фестивалот. Првото гостување со претставите „Отело“ и со претставата „Трагичната љубов на една луда девојка“, кој ќе се случи во рамките на МИТ, Montenegro International Theatre Festival, кој се одржува во Цетиње во месец септември, каде што нашиот театар ќе се претстави со овие две претстави и тоа се случува како размена со Кралскиот црногорски театар, кој деновиве ќе ни биде гостин. Значи, тоа е едно наредно меѓународно претставување на Народниот театар Битола и второто меѓународно претставување за кое добивме покана деновиве, тоа е од 16 до 11 октомври во Израел, во градот Ако, со претставата „Шекспир Форевер“. Битолскиот народен театар интензивно работи на подготовка на нова театарска претстава „Сон на летната ноќ“ од Вилијам Шекспир, а во режија на познатиот американски режисер Џон Блондел, која премиерно ќе биде изведена на 1 август во Битола. Оваа претстава на 5 август ќе биде одиграна на фестивалот Охридско лето.